Денес сакам да ви информирам за три новини во фудбалскиот клуб Пелистер. Како прво, денес стартува новата веб страна на фудбалскиот клуб Пелистер, pelisterfc.com. За веб страната подетална информација ќе ви даде после моето излагање Моне, на незиниот реализатор. Како второ, сакам да ви, известам дека првиот надпревар кој се игра на домашен терен на 4 август од 18 часот ќе има хуманитарна цел и дел од средствата ќе бидат донирани заедно со производите од Пелистерка во домот за доенчина во Битола. Ве информирам дека управата, стручниот штаб и сите фудбалери ќе бидат дел од донацијата што со што симболично ќе купат по еден билет за неделниот надпревар. И како трето, одржан е состанок со навивачката група Чкембари за нашата понатамошна соработка и ги поканувам во недела на 4 август сите Чкембари и сите љубители на фудбалскиот клуб Пелистер да бидат дел, да дојат на стадион, да бидат дел од неделниот надпревар со што би го поддржале фудбалскиот клуб Пелистер. За прв пат на стадионот ќе бидат наместени 4 нови вецинја и шанк на кој ќе можат сите навивачи за време на надпреварот, на полувремето, да одат, да се послужат и да бидат освежени со пијалоците на Пелистерка и на Битолската пиварница. Пиварница ги задоволува сите потреби на фудбалскиот клуб Пелистер. Новини се тие работи кои што секое коло кое ќе сира во Битола ќе биде директно пренесувано на страната на фудбалскиот клуб Пелистер, исто како и на незиниот Facebook профил. Страницата исто ќе биде ажурирана од страна на портпаролот на фудбалскиот клуб Пелистер Зоран Мишевски, значи секоја нова информација, секој надпревар, секој извештај се ќе биде тука додадено.